أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز: وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من يخف عني هؤلاء الكلمات. فقال أبو هريرة: أنا يا رسول الله. ثم ذكر خمسة الأمور. أما بعد، благодарно се секогаш му припаѓа нашиот господар Аллах субхана ва тааля, благодарно за неговите бројни и неизмерни благодети. Салават, селам, мир и спас и благослов мој испраќаме на учителот на човештвото, на милоста на Аллах Азза ва Джелле, подарена за сите светови, печатот на Аллаховите пејгамбери, Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, на негова честна фамилија, верни асхаби, табеин, табеин и сите следбеници на овој дин, кои во добро го седа до судниот ден и потоа, Аллахуме амин. Со помош на Аллах Азза ва Джелле и со помош на наше скромно знаење, денеска ќе се фокусираме во коментарот, во толкувањето на еден веродостоен хадис кој го бележи имам Тирмизи. Шејх Албани и Шејх Ибн Хаџар Аскалани овој хадис го оцениле за хасен, за добар и прифатлив хадис. Пејгамбер саллаллаху тааля алейхи ва саллем еден ден им се обрати на асхабите: мен јахуз анни хаулаил келимат фа јаамел бихинне, ау мен јаамел бихинне. Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем им рече на асхабите: кој од вас ќе ги прими од мене овие пет зборови, пет пораки? Фе јаамел бихинне. Меѓутоа не само да ги прими, туку и ќе постапува и ќе работи според овие пет пораки. Ел мен јуалиму мен јаамел бихинне. Или да ги поучи другите кои ќе постапуваат по него. Веднаш уште на почеток можеме да сватиме дека целта на пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем не е само да се поучат хадисите, не е само да се слушнат пораките, не е само да се научат тие пегамберови зборови, туку целта е ел амел, делото, работата, постапувањето и спроведувањето во пракса на таа порака. Факале Абу Хурејре радијаллаху анху, асхабот Абу Хурејре, познат како Абдурахман ес-Сахра Доуси, кој бележи најголем број на хадиси на пејгамбер за селем, 5374 хадиси, оден од најпознатите и најбројните пренесувачи на хадиси. Рече: јас Аллах пратеник, јас прифаќам да ги слушнам тие пораки и да постапувам и да работам според нив. Па кале Небију саллаллаху алейхи ва саллем, и пратеникот саллаллаху алейхи ва саллем почна да му ги броји. Фа ахадени би едеј, фумме абда хамса. Вели Абу Хурејра радијаллаху анху, како беше методот на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем? Вика: ме зеде за рака. Тоа значи нежност, тоа значи благост кон оној кого се патува советот. И ми ги наброи тие пет работи. Затоа, драги браќа, ние во кратки црти ќе ги споменеме тие пет пораки, кои не е доволно само да ги научиме, туку мораме да ги имплементираме во нашиот живот, за да постигнеме благосостојба и на дунја и дженет на ахирет. Па му рече пејгамбер саллаллаху тааля алейхи ва саллем: иттакил махарим такун аъбад ан-нас. Избегнувај ги забраните, за да бидеш најпоблажен човек. Забрани, забрани се сите оние граници, прописи кои Аллах Азза ва Джелле ги ограничи и кои верникот не смее да се доближи до нив. Забрани се оно што Аллах Азза ва Джелле не го посакува. Тилка худуду Аллах фала таътадуха. Тие са Аллахови граници и не може да ги пречекорувате. За да бидеш најпобожен човек, мора да ги избегнуваш Аллаховите забрани. Затоа пегам со селе во хадис кој го бележи Ибн Маџе, хадис сахих, рекол пегам со селе: ла уалемна аквамен јом алкам ятун би амал мисл джибал ухуд ау мисл джибал тихама. Вика: на судниот ден Аллах Азза ва Джелле ќе ми ги покаже луѓе кои ќе имаат дела, грандиозни дела, колку планините Тихама. Тие се големи планини во Судинска Арабија, кои се огромни.
golem djela na sudnjem danu, fejajaluhu Allahu sabaan mahsura. Međutim, ti djela na sudnjem danu Allah azza wa jalla će ih napraviti prašina, pepel. Zašto? Ashabi ti rekao, ja Rasulullah, sve humljena, Allah potrebno je opišenje i koji se ti luđe, koji će dojde na sudnji od jedna svog golemi djela, međutim, vidjeti djela će biti bezvredni, beznačajni, prašina i pepel. Sve humljena, en la nekune mitlahom. Zašto da ne ga opišeš, Boži pegamere? Za da ne vidime kako njih. Da ne vidime, dragi braća, sve ga postim, sve ga klanjam, sve ga pravim dobri djela. Međutim, dođeš na sudnji den i od site ti je dobri djela, nemaš ništa na vagata na tvoje dobre dela. Zašto? Ebe zašto. Pegamo se sedem im gi objasni na shabite koji se tije i na kraju odreće. Hum akvamun idha halav bime harim illahi in tahakuha. Tije se luđe, pobožnici. Međutu, a koga će se osama, koga će vidat sami, ili u mjesto kada što niko ne gi poznava, in tahakume harim illa, gi gazat Allahovite zabrani vole ovu bilja. Znači, kršenje na Allahovite propisi se gubi pobožnost kaj Allah azza wa jalla. Zato ako sakame da vidimo pobožnici i bogobojazni i vernici tvrsti kaj Allah azza wa jalla, to već moramo da ih izbegnuvame zabranite. To već je prva poraka. Vtora poraka. Peygamber sallallahu alaihi wa sallam mu poračuje na Abu Hurajra. A tije poraki ne se samo za Abu Hurajra. Gdje će postoji pravilo u šarijat koje glasi lejse la ibratu, lejse la ibratu, bi hususi sebeb, إنما العبرة بعموم اللفظ. فلو تو غلاسي. نسي زيما посебна та причина, туку се зема општата порака. Значи иако е Бухарија посебен наслов, меѓутоа овие пораки не се несува само за Бухарија. Тоа се несува за целиот умет до судниот ден. Па втора порака му вели: "Ирба би ма касам Аллах, такун агна нас." Биди задоволен. Биди задоволен со она што Аллах за оџелот ти го доделил, ќе бидеш најбогат човек. Биди задоволен со она што Аллах ти го дал, ќе бидеш најбогат човек. Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем рече: "Лейса гина ан касрати ал-араб, иннама гина ина нафс." Не е богатство да поседуваш имот, капитал. Вистинско богатство е да имаш богата душа. Затоа Аллах за оџеле бара од нас да бидеме задоволни со она што ни го доделил, за да осетиме лезет и сласт. Бидејќи задоволството е богатство кое не исчезва, додека алчност, лакомост, тоа е секој пат сиромаштија. Дојде еден човек кај Джунейд ел-Багдади и му реше, еве 100.000 дирхеми, подели ги. Па Джунейд ел-Багдади му вели, дали имаш уште други? Рече, имам. А дали би си посакувал да имаш уште повеќе? Рече, би посакувал. Рече, еве ти ги назад, ти си уште сиромаш. Кој е сиромав? Сиромав оној кој е алчен, сиромав оној кој не е задоволен. Трета порака, која пегаме со седнем, му ја опатува на Бухарија, а исто така порака и до целиот умет е, вели, ахсин иля джарек текун мукмина. Прави добро на твојот сосед, на својот комшија, ќе бидеш верник. Прави добро на твојот комшија, ќе бидеш верник. Зошто? Бидеќи комшиите, соседите, тие се оние кои живеат во наша околина. Тие се оние кои се околу нас. Тие познаваат нашата состојба. Ако ние сме добри кон нив, тоа е доказ дека ние сме верници. Дури пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем, на еден човек кога му праша, Божи пејгамбере, како да знам дали сум добар? Како да знам дали сум добар верник? Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем рече, види, послушај ги своите соседи и комшии. Ако тие те фалат, се гордеат со тебе, кажуваат позитивни нешта, тоа што ти си добар човек. Речи, тие се сведоци на земјата. Четврта порака, Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем вели: "Хиббе ли наси ма тухиббу ли нафси, такун муслима." Посакувај и на другите добро, како што посакуваш за себе, ќе бидеш муслиман. Значи, посакување добро за другите, како што посакуваш за себе си, тоа е особина на муслиман. Бидејќи Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем му пораша еден асхаб, му рече: "Немој да дозволиш да ти дојде смртта, хатта ја хиббе ли насе, се додека не им посакаш на другите, оно што го посакуваш за себе си." И последната пета порака, која пејгам седја ма упати на Бухарија, му рече: "Вала тукфири дехек, фа инне кафрата дехек, помиту ла колуба." И немој да претеруваш со смеењето, бидејќи смеењето го умртва срцето.
Овдека, пејгано со себе ми сака да укаже на сериозноста, на верникот. Верникот треба да има сериозен пристап кон нештата. Не дека е забранета шегата, не дека е забрането смењето. Вели еден аскет, мара ејту не бије со себе илја му тебе сима. Кога и да сум го погледнал на пегамбера со себе, секогаш имаше насмевка. Меѓутоа насмевка и смење се две различни работи. Смејање, значи смејање согласно, смејање без сериозност, губење на углед, на достоинство, додека насмевка, тоа е ведрина лице. Плюс, нашиот пегамбер со себе не поучил, тебе суму како ваше јахик е садака. Да му се насмееш во лицето на верникот, тоа е садака. Затоа, драги браќа, овие беа пет кратки пораки, кои пегамбер со себе ни ги упатува за нас. Па сега, наше, дали сакаме да видиме најпобожни, наше дали сакаме да бидеме најбогати, наше дали сакаме да бидеме мукмини и дали сакаме да бидеме муслимани и да бидеме достоинствени и угледни. Тогаш, ако сакаме да бидеме најпобожни, да ги избегнуваме забраните, ако сакаме да бидеме најбогати, тогаш да бидеме задоволни со она што Аллах ни го дојдил, ако сакаме да бидеме муслимани, тогаш да правиме добро кон нашите соседи и комши, ако сакаме да бидеме верници, тогаш да посакуваме за другите она што го посакуваме за себе си и ако сакаме да бидеме луѓе од достоинство и углед, тогаш мораме да бидеме сериозни и стабилни. Говориме Аллах Азза ва Джалле со неговите возвишени имиња и совршени својства. Аллах Азза ва Джалле да ни го прими нашиот ибадет, да ни прими нашите добри дела во овој месец Рамазан и Шериф и иншаллаху таала на судниот ден да бидеме во друштво со Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллем и да бидеме тони кои ќе влезат во посебната врата на постажите Бабур Рајан ва ахр даавана ин алхамдулилахи раббил аламин.